Дрон за анализа на терен, контролор за резервоар на млеко, мултијазична земјоделска платформа и мобилна апликација се дел од финансираните проекти за дигитализација на земјоделството. Четирите стартап компании со своите дигитални решенија ќе работат на трансформација на земјоделскиот сектор, а за тоа поддршка добиваат од Фондот за иновации и технолошки развој. Компанијата Осумтек ќе работи на проектот Филдтек, дигитална земјоделска мултијазична платформа и мобилна апликација. Акфутура технологии на проект Центар за дигитално земјоделство. Агро Диадем технологија Битола на проектот Агромилк Д21, контролор за резервоари за млеко, и Дрон Опс од Штип на проектот Конструкција на дрон за набљудување, мерење и аналитика. Вкупниот буџет за финансирање на четирите решенија изнесува 6 милиони денари. За поединечен предлог проект, ФИТЕР обезбедува финансирање до 90% од вкупниот буџет во максимален износ од милион и пол денари. Апликантот треба да обезбеди минимум 10% од вкупниот буџет на проектот, а рокот за реализација на проектите е 12 месеци. Поддржаните проекти ќе добијат и менторска поддршка и поддршка во комерцијализирање на иновациите од страна на Програмата за зголемување на пазарната вработливост. На повикот, кој беше отворен од 16 март до 16 април годинава, се пријавија вкупно 38 компании.